Станоѓаме на Калето во Кичево, причината еден од нашите идоли е изведник. Се запишав на изведници пред се поради дружењето, социализацијата, запознавање на нови лица од македонските градови. Добро, а изведниците секогаш волку добро пејат? Да. Претежно. Претежно, да. А зашто само ти тогаш си пријавена? А има многу изведници овде. Тала е во пет. Дали тоа значи дека другите ќутат, а секогаш ти ги пееш цели песни? Или они те придржуваат? Не придржуваат. И покрај тоа што често во изведниците, аз наоѓам време да пеам. Затоа што мој животен стори да направам музичка кариера. Затоа и се пријавив на македонскиот идол. За членови не знаеме точно колко е бројот, но... 102. 102. Това значи дека 120 ќе чекаме да те бодрат на гала вечерите на идол. Да. Така ли? Ќе дојдете сите? Да. А кој е македонски идол? Софија! Дечки, пријатна забава и се гледаме на следните аудиции. Чао! Break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, see tonight. Кичевчанка, се ми е врзано за моето детство, сите спомени за Кичево. Така да имам за раскажување, ама... Не, не. Ти па не знаеш. Ти си Кичевчанка. Што ќе ни отпеш, Софија? Je compris tous les mots. J'ai bien compris, merci. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Stop, stop. Je me suis dit, je me suis dit qu'il n'y a pas besoin de glace. Oui. Oui. Oui.